Универзитетот од Шефилд од Англија вчера во Солун им доделил специјални награди на вицепремиерот Владимир Пешевски и на гувернерот на Народна банка Димитар Богов за постигнувањата на професионален план во кариерата, која ја изградиле по завршувањето на постдипломските студии на истиот универзитет. Оваа награда, која се доделува секоја трета година, овој пат им беше доделена само на шест лица од сите поранешни студенти на Шефилд, кои во текот на изминатите години постигнале особен напредок во кариерата, во демонстрирање на лидерски способности и во грижата за општеството. На мене и на гувернерот на Народната банка Димитар Богов ни беше врачена награда за истакнати членови на нивната мрежа на дипломирани и магистрирани студенти. Тоа е едно признание кое што се дава на секои 5 до 6 години на група од пет до шест луѓе. Македонија оваа година има двајца во таа група, што укажува дека квалитетот на студентите и воопшто на она што македонците го прават во регионот е навистина на едно завидно ниво.